Левит. До сот. Коалицијата Европски фронт е втора сила во државата по денешните избори. Легитимитетот ни го дадоа граѓаните, мнозинството албанци и малите заедници, како турците, бошњаците и ромите, на кои им се заблагодарувам. Ова е првиот чекор кон долгите етапи на фронтот за Европа до полноправно членство во Европската Унија. Денес, повеќе од кога било, на државата и треба стабилност, мир, нула проблеми со соседите, владеење на правото, почеток на преговорите и отворање на меѓувладините состаноци за официјален почеток на членството во Европската Унија. Остануваме силен фронт на мисионерите до реализација на финалните цели за членство во Европската Унија.